Добар ден на сите. Најпрво сакам да ви посакам добре дојде на овој голем всенароден протест. Овде нема политика. Овде има само една партија, тоа е Македонија. И тука се луѓе од сите политички партии, но и оние кои што се неопределени, а кои што изминато од денонокја дадоа голем отпор и на социјалните медиуми, јавно, но и во друштво со своите сомисленици. Она кое што сакам да го порачам е дека денеска Македонија се буди и сите оние кои што сакаат со подпис за ден-два од денеска да стават крај на Македонија, ова нема да им го заборави македонскиот народ и македонските граѓани. Нас не ни треба Европа ако треба да се асимилираме. Јас не сакам да бидам во Европа затоа што имам право да бидам македонец кој што говори на македонски јазик и кој што се бори за својата Македонија и за својот идентитет, за својата култура, за својата историја и за своето наследство. Тоа е она кое што сакам денеска да го порачам и тоа го порачуваат овие десетици илјади граѓани за неколку недели од оној грандиозен настан на 18 јуни. Но оние во владата сакам да им порачам дека не ме интересира мене пораката Неди Рама, мене ме интересира пораката на овие илјадници луѓе дека тоа е не за последниот предлог. Ќе почекаме, ако Европа не е подготвена да не прими нас, цивилизираните македонци, на цивилизиран и достоинствен начин таму каде што ни е местото, а тоа е во Европа, ќе почекаме кога ќе дојдат луѓе кои што го разбираат она што ние денеска сакаме да го кажеме, а тоа е Македонија преди нација, македонскиот идентитет пред и нација. Ви благодарам.